Песните од Макфест биле, одредени песни биле со лица со посебни потреби. Употребува израз лица со посебни потреби во конотација во која што не смее да помисли да го каже тоа. А не да го каже, а не па јавно да седне на подкаст да го каже. Не смее, вето, значи кажав ја, за 24 сати би сакала девојкава да нема мрежи, затоа што мораме, ќе се наврзам, многу убаво надоврзување. Сега секој се почувствува, секој прави подкасти, секој на се е спремен да каже, сите имаме мислење. Да, имаме мислење. И тоа е многу убаво сега да чуеме ние мислење. И од тебе, и од мене, од Мартија. Но чека малку, без да навредиме некој, сега не може. Да, јас ќе си дозволам, ќе кажам мислење, ама не навредувајќи го соговорникот. Како можеме да си дозволиме да кажеме дека песните од Макфест биле, одредени песни биле со лица со посебни потреби? Како лица, артисти со лица, како лица со посебни потреби, по Богу. Мислам.